Во меѓувреме, ние интерпелацијата ја темелевме на 7 основи, односно на 7 точки, вие сторивте уште 3-4 скандала, но за ова свадба на Косово, за пеењето шота на 2 август, ќе оставиме да зборува можеби недокваканиот Мицкоски, кој што ја оцени оваа уставна интерпелација како глупава. Второто е дипломатското правило, односно прекршувањето на обезбедувањето ВИП личности, кој што во месец август, значи за разлика од Талат Џафери, кој што беше мастер, он беше мајстор за скандали, вие го надминавте, практично во 100 дена направивте рафал од скандали и станавте можеби велемајстор. Вие прекршивте покрај уставот дури 4 закони, кои што изрично, да не ги цитирам, бидејќи се јасни, нема што да се толкува, тоа е Законот за спречување на корупција и суди на интереси, Законот за собранието, Законот за пратениците и Изборниот законник.